More, Mažo, si mislam nešto odam na... Ajde da si odime nije od ova sela. Da si odime. Gledaš, da bara me nekada sreća. Evo ovde bo ova selo, ić ka smetot ne mirava. Ić. Žena, ti misliš, toliko lesno se navodje ka smetot da bara, ali treba da znaje na kada da bara me. Samo jedno da znaješ. Ja. Kamen što se trkava, treba ne faća. Ubavo go kaže, ubavo, tako je. Ama i ti treba da znaješ. Što? Narod od rekol, baraj za da najdeš. Da baram, ama treba da znam kade da baram i što da baram. Ti ki znam da te ga na jazik, da si mnogo zborvesta i ne možem da te nadzboram. Aj, kaži što imaš na um, pa da te čuja. Ima, odavno si mislila, mama, ne znam da li da ti kažem. Znaš što sam smislila? Hajde. Ti, da se zapopiš ti. Ti si bila je tenula, ne? Ja znaju da je takav svoj umoci, ama se ja čavka tebe eptentiku ispila pametom. Abe kako da se zapopam jaz, koga ne znam ni knjiga da pijam, a? A što ke ti je da znaješ pismo da piš? Sum čula jaz odavna za jedno selo. I umrel pop, a bile mnogo pobožni. Seko je utro, seko je večer v crkva odave. Sinjoj mat pop, ki si otide me tamo? Ke ti ovleča mantija? Brada imaš i ajta! Ama, dobro moju ženo, a ne, a ako ne fatat? Treba da se poumni od nas za da ne fatat. Poumni, ne se od nas. A? Ej, ti pop. Jas popadija. Ništo nema da rabotim, a od bogati po bogatija. Da si gi sobere me partalčinje, ta? Čekaj me, ženo me. Jedno da znaješ. Če se zapopam, ama grevot će biti tvoj. Stanuvaj da si gi sobere me partalčinja te i da odime. Grevot je moj, gajne da nemaš moj. Vo dve torbičina po nekoj partalče da zemem sopa. Ma da reće tu i ajte. Arno, vidiš? I jas ke se podoteram malku tako. A tako, doteraj se malku. Ajde, da uđi sa me mantije i kapali gotovo. Odi stari Hugo samarot na magare. A? Ajde. Udi jas ke sobiri. Gotovo, ajde. Drži go, Bastro. Udi. Tak, i naprči se malo. E, tak. Na pop da ličiš. Arno, arno. Dobre, majkata. Kogo gledav, selo od ozgora, o ridot, mi se čineše kako da je. Koj znaje što? A to što? Selo ko selo. Selo ko selo. I što? Kropki se ladite kako jagninja. I prosti. Galjo da nemaš. Samo ispravi se rad. I ajde, ić. Strav da nemaš. Ajde, čekaj.
Ajde. Blagoslovi sveti oče. Blagoslovi sveti oče. Ha? Blagoslovena da si, kjerko. Gospod se smilova na nas koga te prati vo selovo, pope. Stariot pop ni umre. Evi ima jedna godina kako sme bez pop. Gospod misli na nas koga te prati vo selovo, pope. E, ganimo ste bile arni luge, što gospod me donese mene vo selovo. Ке одам, попе, на сите во селово да им кажам дека имаме нов поп. Или што радости ке бидат, попе. Чекай, Керко. Ти прво покажи ми мене кај се попските конаци, а сетне оди и разгласи ни селото. А? Ако, попе, јас ке одам, ти по мене право таму те носам. Ајде, попе. Ајде, попадио. Јадење, пијење, колку да сакаш. Убајна. Убајна. Арно велиш. Само не знам до кога ќе трае. Додека не имаш мене. А? А, за после не знам. Со овие прости секогаш ќе излезам на крај. Ајде, ајде, дописи го кафенцето и... Легни, одмори се, постите, ајде. Се изладило. А не сум за легнување, слушај, ајде, треба да стануваме да одиме на гости свеканети. Леле, пак ли, не можам. Отиво. Пукна веќе и од јадење и од пиење, по гости одење, не можам да. А ти како сакаш? Добро. Ај ти, постари, а јас морам да одам. Оти ме карнеј. Овој новиев домаќин сеја што се досели. Пандери, али калчо, како го вика. Пенчо. А, пенчо ви. Јас мислам пенчо. Така, оди. Добро, јас ќе одам, не можам да го навредам да не одам. Дај да ја земам и книгата. Зем. Нека мислат дека пеам книга. Ама не ќе да одиш. Нека мислат дека знам да пеам. Ама немај наопаку да ја знам. Не наопаку знам. Е, ова надолу се. Ова надолу, знам така. Ај, остани ти помакна. Ај, јас ке си го испијам кафенцето и ке си потпегна малку. Ден се попишмани човек. Оооо!
Poveli, pope. Poveli. Hvala, hvala. Eva, sedi ovde do mene. Na čelo na Sofrata. Aj, sedate vi gdje. Sedi, pope. Kako si mi, pope? Arno, spolajiti ga, Arno. Mnogo mi je milo što si arenama, ja ti kažem pravo, mnogo sam ti blagodaren, što mi naprije golema čest, što mi dojde na slava. Ti oti ga ne dojde ovde? A me oti, pope. Prve da reče meni, ali ja sam novo selo to, pa si rekov, nema da dojdeš. Pa to što si novo selo to, a me kaniš mene na slava, to mi pravi mene ušte po golema čest. Znači se vanite ti rekle što čovjek i što pop sum jas. E pa ajde svega da se napijeme malko, a? Ajde, ajde. Ženo, daj go golemi od pagru sto rakijata da se napijeme. Tako. Ajde, napite se rakija, a ja skija donesam pogačata, na zdravlje nekako. E pa, ajde, mili gosti, prijatelji, povelete, napite se, blagoslovete, slavata. Ко шо гледам домакине, никој не се пружа да го земе големиот пагур. Чунки тешка работа е таа. А јас, како поп, ќе се помачам малку. Да се напијам прв од големиот пагур. Чунки ние поповите за мака сме родени. Напи се, попе, напи се. А така, убо, убо, а така, нека ти е на здравје, попе. Убареке. Pa... Као гледам, пак никој не ќе да се пружи и на овие погачињава. Дај, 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 јас ќе подземам од погачињава. Треба си, а има страму си, нема. Што рече? Ништо, ништо. Ушлејте, копчево, само да го пробате, да видите што хомошка е, а? Паснете, што е младо, што е убаво. Се гледа, се гледа, се гледа. Ами, кокошкава печена, кој ќе ја јаде, а? Па, као гледам, никој не се пружа. Ај, ај пак јас, а чунки ние попојте за мака сме родени. Големава карта со вино, кој ќе се напие? А? Еми, као гледам, никој не се пружа да ја земи. Зошто да се мачат? А јас како поп, пак јас ќе се помачам. Чунки ние попојте, за мака сме родени, подај ја домакине картава. Ајде. Крва ти се стори, попе. Крва ти се стори. Маша, убо, видиш. Касти си сега, касти си. Главно бе студено бе, мајката, јогнам нешто, не пара гори. Ќе слезам додолу малку да нацепам дрва, а? Почекајте ме ви. О! Ах, керата, па се фати во половината. Абе, пријатели, мили гости, ќе слези некој во дворот дрва да нацепи, от ја се... Како што гледате се фати во половината. А? Ајде бе, што молчите вие бе? Фатам тој што ја. Јас ракиво бе, јас виното, јас покачите, јас кокошката. Елким треба и некој друг да биде прво нешто. А? Ако не сакате јас поп да цепам дрва. Не оти не ми се цепи дрва, ама не лечиш бе. Ели е така, домакине? Така е, попе, така е. Napi se, pope. I vino tu i kokoška.
Бога малко из лакия, а? Напи се, попе, напи се. А вон се кокошка да идам. Ай од виното, попе. Да каса малко от кокошка, оди, обем никога се мачи дали. Кривата мака, ай попорта. Да. Обе ми жахну на мене, домакине, яс, лека полека, е грена да одам. Тинки ме кета от мене. И на други слави не разбира. Оди, оди па. Да, полека. Како ми е зафарот, болен. Се ми попоти. И виж, кубе, али во вилото е пенти било добро. Ова година многу ми се погоди мија. Многу како? Ајде, лека полека. Да ме пресече го нозе, а? Полека полека. Ништа. Полека. Ајде, останете ми со здраве. Ајде, прави ли ма? Ајде, прави ли ма? Срамота. Ај, мори, жено, шо те гледам лесна вовот и тебе. Мислиш ти дека тој знае шо е срам? А, не знае, а, ако е поп, мислиш не е човек. Не знае, ел. Чекај, чекај, Ганда Пенчо, чекај да кажам, ја нешто за нашиот поп да ви. Ајде. Ајде, што е бил еден поп, ми се скинали од смејање. Чекај, кога дојдем во селото, не беше тако, не беше тако. За кого зборуваш? За попот. Не бе за овој поп, за нашиот поп кажа. А за нашиот поп, кога почна да јаде, да пие и почна да мисле. Да кажем ти го сега. Чекај, чекај. Ајде, Манго, кажи ти за тој вашиот поп, а ти оди да налееш ладна вода, студена вода од чешмата од сред село. После вино оди ладна вода. Ајде. Помоќе, чекајте. Да, значи, да почнем да кажем или да не кажем? Ајде, Манго, ајде. И ти млада невесто, я сам и висотани. Ви много смешна работа било за тој поп. Тој не бил поп, у ствари, знаеш, тој бил еден силјак што така, сакал да стане поп. Го мрзело да работи много, знаеш. Па му дали ни пари на овој, на владиката, а владиката како владика, за ништо друго само за пари може да си најди така да може да малку. Ајде го, че го правим еден поп. Го направим поп. И а не мало, знаеш како ти е сега, плюс не знае, не бил никој пат, ни читал, ни пишел, ништо не правил, не знаел како да му враќа, ако некој му каже да, ба, да Бог добро попе или Бог да ти благослови, не знае попо како да му каже. Вика на владиката, аби, вика, учи владика да ми кажеш како треба, реку, слушай, ќе ти пишем на една книга, тури е книгата у панталоните, ко ќе треба да одговараш на некој, само ќе прочиташ, така вика, ќе му кажеш што треба. И така. Си овој попо цитира, кој ќе му каже добар ден учи, овој ќе му каже да, ќе прочита книга, да, Бог добро, ќе му одговори и така. После да речеме благослови учи, овој ќе прочита книгата, да ти даде Господ здравје, среќа на домаќинот, имињата, ќе ги реди сите, кажува името, кажува името, и така ти работа. А нема еднаш да ти кажем, отишел у поле, неко ќе работи да ме, а бе попска работа, мислите, знаеш како. Си, муртарало Жишко, соблекол тој панталоните, бечвите, и ги оставил таму, и почнал да купа. Купа, купа, се потил, знаеш како ти сега, тешка работа. Кога гледа един силјак поминува таму, знаеш, и му вика, пупе, дал Бог добро. И го гледа овој пупе, сега,
Не знае што да одговара, не разбираш. Кледа, таму таа книга, таа обичвите му останала. Што да прави, како да го благословува, вика. Абе, да те благословува тој што и обичвите останат. Па се сме, а ви вика како пупи сам си се прел поп. Знаеш ли поп, што сам си се прел ту владиката поп Давиде. Абе, банко, да не пукнеш ме на смеја. Чекайте да ме прашам нешто, приятели, гости мили. Ој нашиот поп, да не еден и тој од тие. Ама то и писмо знае да пе. Кој ово е? Тој попот. Та работа ќе ја видиме. Оставете ми го мене. Мене оставете ми го. А бре, луѓе, што сте седнале тука, же? Што е, боже? Што одите долу на сред село да го видите попот што заглаја локалот? Чекай, чекай, чекай!